Општина Гевгелија ината година планира да ги зголеми средствата за јавното предпријатие Комуналец во делот за јавна чистота. Самото предпријатие треба да одлучи за што ќе се трошат зголемените пари во плановите за 2020-та. Вако одговори градоначалникот на Гевгелија Сашо Поцков, запрашан дали се планира набавка на корпи за селекција на отпад, откако со грант преку UNDP се изгради нова депонија во Којнско. Тој дури откри дека за јавна чистота може до година Гевгелиски Комуналец да добие дополнителни 3 милиони денари. А тие економски реперкусии кои ќе дојдат по комуналното предпријатие и ќе значат трошок, ќе значат па поголема ставка во облигациите меѓу јавното комунално предпријатие и општината. Просто, ако одвојуваме ние за јавна чистота во буџетот 10 милиона и таа работа му ја доверуваме на јавното комунално предпријатие, сега ќе одвоиме за таа работа 13 милиона од буџет на општина Гевгелија, а пак работата ќе ја довериме на јавното комунално предпријатие. За ОМПА во неговите планови за 2020 година си предвиде поголема засилена активност околу сите тие работи. Градоначалникот на Гевгелија Сашо Поцков истакна дека со управувањето со отпадот треба да се размислува регионално, а не индивидуално секоја општина, бидејќи владата има стратегија за регионални депонии. Со уште една напомена, тоа го зборевме, интересно е ово што го наштавте како прашање, треба да размислуваме визионерски, бидејќи Македонија има стратегија за регионално управување со отпад. Не може ние да правиме стратегија за општина Гевгелија за наредните 15-20 години, бидејќи може да се деси за 3-4 години да профункционира регионална депонија, а општина Гевгелија ќе биде пункт или составен дел на тоа што го имаме како инфраструктура, кој ќе биде наменато во системот на управување регионално. Депонијата Којнско се изгради со грант од јапонската влада, но истата се уште не е ставена во функција. Општина Гевгелија доби грант од Меѓународното биро за миграции за изградба на патниот правец, а општината се обврзе и ги превзе врските за вода и струја до самата депонија.